Почитувани, скандалозен е обидот на ВМРО-ДПМНЕ да се попречи работата на МВР и на МОН во дополнителните мерки за справување со дојавите за бомби во училиштата. ВМРО-ДПМНЕ е во заложништво на левица и наместо да ги поддржи институциите, наместо да помогне, одмага. Секогаш во клучни моменти. Повикот и дејствувањето на ВМРО-ДПМНЕ и Весна Јаневска против новите протоколи значи поткопување на напорите на надлежните институции во справување со хибридните напади. Нашата земја е под постојани хибридни закани од почетокот на воената инвазија врз Украина. Исто како и во другите држави од регионот: Србија, Хрватска, Црна Гора, Бугарија. Но во ниту една од овие држави не беше забележана ваква неодговорност на опозицијата. ВМРО-ДПМНЕ директно застанува зад хибридните напади, чија цел е создавање немир, тензии, недоверба и чувство на страв кај граѓаните. Се потврдува дека ВМРО-ДПМНЕ со своите деструкции само бара начин да се доближи до радикализмот на левица, да го надмине и да предизвика штета на сопствената земја. Ваквото неодговорно, ќе повторам, скандалозно однесување е на директна штета на учениците и на образовниот процес и тоа мора да запре. Државата, согласно процедурите, прописите и протоколите за борба против тероризам, соодветно одговара на овие хибридни напади како и секоја друга држава. Надлежните институции, пред се Министерството за внатрешни работи и за образование, работат на обезбедување целосна безбедност на децата, на неутрализација на проблемот и овозможување непречена настава за учениците. Ви благодарам.